Технологијата и јазичните бариери се најголеми проблеми на македонските наставници. Имплементацијата на информатичките технологии во наставниот процес во училиштата не оди според посакуваната динамика. Ние сѐ уште во државата немаме педагози кои што стриктно се занимаваат со на таа проблематика. Развивање на такви програми, педагогизација е потребна за да се имплементира информатиката во училиштата. Освен со компјутерите, македонските наставници имаат големи проблеми и со јазичните бариери. Веќе во Европа се бара наставник кој што ќе го познава англискиот, е доминантен јазик. Повеќе, нели, ги нема оние светски јазици. Не дека ги нема, тие постојат, но англискиот е доминантен. Сѐ уште ги имаме јазичните бариери. И имаме бариери во обезбедување на средства на мобилноста на наставниците во светот. Со цел ова да се промени и идните наставници да имаат подобро и поквалитетно образование, Штипскиот универзитет планира отварање на нови катедри. И се планира да се формираат катедра по филозофија, катедра по психологија и социологија. Со оглед на тоа што нашите општествени науки и посебно учителската професија не е возможно да се реализира без кадар од ваков профил, а ние сѐ уште малку го имаме, добро би било овие катедри да функционираат не во рамки на нашиот факултет, туку на ниво на универзитет. Токму состојбите и перспективите во образованието се тема на научна конференција, која денес и утре се случува во Штип. На истата се пријавени 90 трудови од научници од девет земји од светот, а во организација на Факултетот за образовни науки при Универзитетот Гоце Делчев.